Дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Христос воскресе за многу години. Почитувани, со оглед дека сакав и така да ве поздравам, со оглед дека е честно и достоинствено во една референтна телевизија во која навистина можете да слушнете нешто што немате на ниједна програма тоа да го слушнете, а тоа е духовноста и се она што значи зашто Македонија го има приматот да биде држава почитувана и држава да се најде во едно единствено издание светско издание, кој не доживува никакво ретуширање на неговото постоење, на историјата и така натаму, тоа е Светото писмо. Орам за подсетување на тие кои катадневно тоа го прават, за да се додворат на своите наредбодавачи, инаку тоа се луѓето на Сорос, кој еве тој што му е придружник, пиунче на Сорос, Маđар, кој дојде на политичката сцена, е дел од Соросовидата мрежа, ја ги викам метастаза, но тоа е диагнозата за жал. Значи, самиот Илон Маск кажа дека Сорос се враќа во својата Унгарија. Петар Маđар не направи никакво изненадување, и јас не очекувам изненадување, тој е десничар. Нашите левичари, не се тоа левичари, тоа се луѓе кои имаат лева рака, десни джеб, обично тоа користат и секојаш викат, велат држте го крадецот, а самите се најголеми крадци. Од друга ситуација, почитувани, тие истите дозволуваат да ги напаѓаат медиумите. Медиумите кои сакали или не, прифатили или не, па и мојата маленкост која јас застанувам на страната на моите колеги, јас застанувам секојаш на страната на вистината и на медиумите, каде сум 45 години. Не е коректно, господине Венко Филипче, да настапувате со таков гард, да го нападнете медиумот и да се изразувате недолично. Не заслужувате и не заслужува вашата маленкост, односно вашата интелектуалност. Ви сте преферентен кардионеврохирург и секој што велел останете таму. Чому вие да се бавите со политика? Политика е силна работа, уметност. Но тоа е тоа што во моите 5 минути, да речем, на срце ми лежи, на душа ми тежи. Имајќи факт дека уште ова, ако ми дозволите, потоа ќе го отворам широко студиото. Као што гледате, имаме нова сценографија. Тоа е малце да се доближиме до временската рамка во која се наоѓаме според годишните доба, но Гласот на народот никош не е Вивалди и 4 годишни времиња. Ние сме секојаш постојано со вас. Тоа што сакав да кажам, почитувани, имам уште колку уште една минута, бидејќи ќе запазам формата 5 минути мои. Јас нема да го оставам тоа, бидејќи реков немам каде да го кажам. Морам и во оваа емисија, сите наредни емисии, еве на јавниот обвинител го запознам за случајот е на висше обвинителство и само да се обратам на директорката на хематолошка клиника Сонја Ставрич. Госпоđo Ставрич, обезбедив уште еден сведок, нема да ви го кажам, кој навистина ќе ве сроси. А останатите не се криете зад грбот на некој политичар, да не ги спомнам. Верувајте ми, грефе, тешка ситуација. Тешка ситуација, да мислите дека тоа дете што е под земја, така ќе го оставиме. Не. Се борев за многу деца во Македонија и ќе се изборам за моето дете. Ќе ве поздравам од мојата екипа, Кристина Томич, главен продуцент, Ивана Алексова, главен инженер, и Владко
Владко, мојот уредник програмски, че му го спомна превизијата во текот на емисијата, нека не ми замери, одиме со джингл и се враќаме во студијата. Останете со нас. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Најголем избор на ТВ канали вклучени во преплатата. Гледај над 300 ТВ канали. Враќај програмата во живо до 7 дена наназад и уживај во видеотека со над 10.000 филмови и серии. Искористете ја ексклузивната можност да ја пробате нашата стриминг платформа Move. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Почитувани, во време на жестоки политички обвинувања, реакции кон медиумите и нови европски сигнали за укинување на ветото, се отвара прашањето дали Македонија конечно ќе излезе од кругот на притисоците или повторно ќе биде жртва. Инаку, почитувани, како што ми кажав, вечера сум повторно со двајца тешкаши, соговорници. Тоа е Ефтим Клетников и добро вечер и добро дојдовте. Добро најдов. Неговата екселенција Ристо Николски, добро вечер и добро дојдовте. Порумаш. Темата за вечера ја предлагам Македонија меѓу притисоци и вистина, медиуми, политика и европски илузии. Сето ова е во рамките на ова што се случува, е пред неколку часа, сега сме 21 часот, а речиси пред 4 часа, спомна дека се отвори теснецот, во Либан се радуваат, дали е the end of the story, дали е крајот на војната, или ќе видиме што ќе се случува. Затоа веќе почнам со фреш информација со амбасадор, ќе ми дозволите да започнам. Амбасадор, што мислите за ова? Дали е крај на војната или почеток на крајот? Видите, и двете страни се заинтересирани да што побрзо заврши ова тажна епопеја. Мислам дека има индикатори, меѓутоа ништо не е се уште завршено, затоа што наводно Трамп изјави дека иранците се спремни да го предадат своите нуклеарни материјали. Русија изјави спремност да ги преземи, да ги чува. Не е потврдено од Техеран. Значи, има уште многу отворени прашања. До сега нема никаква потврда од Техеран за сето тоа. До сега Трамп често неколку пати истрчуваше, што не беше потврдено од Техеран. Што ќе биде сега, велам, не е јасно. Мораме да бидеме со доста резерви, бидејќи интересите се различни, доста помногу што спротивни. Меѓутоа, велам, интересот на двете страни е да заврши што побрзо оваа војна и дека ќе се обидува да најдат решение, иако двете страни кои ќе ги ставите на маса нивните аргументи се уште диаметрално спротивни. Она што го сака Америка, Техеран нема никогаш да го прифати, и обратно, тоа што го сака Техеран, Америка нема никогаш да го прифати. Така да, во секој случај, Блискиот Исток и следните, да речем, 50 години ќе биде една нестабилна зона. Жешка тема. Една жешка тема, ќе има проблеми, велам, таму имате преку 100 милиони арапи и колку сега се рече 10 милиони евреи, ги беа 3-4 милиони пред 10 години. Спротивставени тотално, еден добар дел од арапите не прифаќаат да постои таа еврејска држава, еврејците се шират, сега на голем најавија ќе прават нов град, така да, велам, тоа останува едно критично подрачје, ќе има уште долги години таму проблеми, али да се надеваме дека оваа криза, овој проблем ќе заврши што побрзо, затоа што жртва е целиот свет. Да. Во секој случај само уште една реченица. Мислам дека американската политика беше апсолутно погрешна, дека Трамп се залета, дека преземе еден чекор кој очигледно, веројатно, неговите советници го натера на тоа, не беше доволно пресметан каде и што води, и заглавија по многу што. Јас мислам дека цената ќе ја плати на следните избори парламентарни кои ќе бидат за неколку месеци,
и дека тоа ќе промени целокупната позиција на Америка во меѓународната сцена. Да. Прво да ви честитам за книгата што издадовте, тоа е Македонска дипломатска рапсодија, почитувани. Убава книга, препорачувам да се ја имате. Вистина рапсодија, да речам, би ја спомнал на ова поле кај што се водат битките, војната. Блицкриг беше и од Путин за освојување на Украина, не му се оствари таа желба. Дали се согласувате со амбасадорот околу неговата оценка, имајќи факт дека самиот Трамп сакаше и ден денеска немаше никаква друга намера освен да го земе тоа нуклеарен потенцијал и ништо повеќе? Знаете, темата е многу комплексна. Ристо е, се разбира, многу поупатен од мене во овие работи. Тој е дипломат и тоа во големи земји, во Кина беше, и во Лондон, и во Тирана, во Балканите, не знам се каде, и во Русија. Во Русија, да. Ислам, долга е листата негова политика. Јас сум поет кој со политика почна да се занимава. Јас политиката ја читав како Шехерезада, како приказна. Но со политика почнав повеќе да навлегувам во неа тие аспекти кога ме заболе за Македонија, кога почна да се ништи Македонија и кога почнав да влегувам и во таа дури до античките корени како Пулески во македонската историја и да видам дека сега јас баш пишувам една колумна која во 3 продолженија долго ќе излезе после по ова, каде се занимавам со македонскиот комплекс на трагедија и каде што тврдам дека тоа не е грчки проект. Ристос во многу се слага со мене. Мислам, тоа он говори, ни грчки, ни бугарски. Читал, ни грчки, ни бугарски, па не е ни вашингтонски. Не е ни вашингтонски, тоа е цивилизацијски проект, пазите. Уште од Римската империја и така го третирам. И Вашингтон само после дојде. Западната цивилизација е цивилизација на европските нации цивилизаторски, а Вашингтон се приклучи Америка кон таа цивилизација западна, според мене, после Хирошима и Нагасаки. После Втората светска војна. И сега јас таа цивилизација ја именувам како евроамериканска. Што сакам да кажам? Сакам да кажам дека она што го за Трамп, што го велевме, јас напишав во почетокот негов на доаѓањето, напишав дури 2 позитивни колумни многу, бидејќи и ние сите се залепивме на неговата формула за суверенизмот, а сега гледаме дека тој поим суверенизам воопшто не мислел ни најмалку на Македонија, па ни на Европа, на никој. Тој мислел на американскиот суверенизам, на американскиот хегемон и тоа се покажува. Друго што направи тој одлично, тоа што он го исправи го урна либерализмот, кој што вака го разбутка човештвото да не знае човек дали е маж или жена. Да не знаеш деца да биде катастрофа. И тој кажа дека Америка е општество на маж и жена. Тоа мене извонредно го врати господовиот антрополошки концепт. Така. Прво, го кажувам тој вовед за Трамп, за сега да кажам, и бргу не за разочара, дека нема ништо од суверенизмот, со кој се уште верглаат нашите политичари, посебно опозицијата, туку дека тој суверенизам се однесува на тоа Америка повторно да биде хегемон, бидејќи сега веќе не е таа хегемон. Америка е во хистерија и психата на Трамп, според мене, е во една хистерија. И затоа тој такви потези прави непредвидливи, па Гренланд ќе го зема. И тој сега на Иран, само Иран е храбар народ и тој виде дека таму ќе помине и полош отколку во Виетнам. И штете што ние и официјалната влада го поздравивме и тероризмот во Венецуела на Трамп како успех на наш партнер, што го поздравивме
дека е терорист Иран во војната, а не Америка. И така натаму, што значи дека еден народ, ако е мал, не значи дека треба да биде и недостоинствен. Оти, кој слоган го имаше Македонија, комитети јасномците, слобода или смрт или слобода. Тоа е тоа. Значи, Трамп виде дека тука ќе загази дебело во Иран. Иран дури, ако се сеќавам, Ристо прогласи победа во судират со американците во тоа. Тие прогласуваат и тие. Виде дека ќе заглави и сега. А башка постои еден блок наспроти НАТО негов и Западот, што се вика БРИКС. Тие немаат воен сојуз, ама види, негде читав дека има и јадници ракети подземни. Иран, кои можат се да разнесат. Па тие ги уништија американските овие бази наоколу во арапскиот свет. И овие видеа остро дека тука тие се поопасни. А башка тие Иран е Персија. Тие не се наши сватоштина. Ние зедовме сна од нив за Александар, Роксана, знаете. Едини кој ги окупирал во историјата, ги окупирал на еден позитивен начин Александар Македонски, никој друг. Инако што се однесува до Путин и до Украина, мојот став одамна е дека Украина не води војна со Русија, нити Русија со Украина, туку Русија води војна со НАТО и западната цивилизација, евроамериканска сега, и дека тоа е трагедија. Ние украинците исто многу ги сакаме македонци. Безкрајно. Тоа е близок народ. А некогаш и Русија се викала Киевска Русија. Престолнината била руска во Киев. И православието украинците го земат македонците. Владимир Киевски, една од неговите 12 ли негде прочитав жени, била принцезата Олга од Охрид. Мене Базникин ми рече, ние имаме поинаква приказна за тоа, ама не ми кажаха. Таа приказна нормално сите има, само македонска, дали не знам. И значи, првите руски светители, христијански, ја прочитав тоа на една илуминација, кога беше руската изложба во музеот на борбата, под една илуминација на Глеб и Борис, македонци по мајка, прочитав дека се тие заштитници на руското небо. Во символогија значи заштитници на Русија, 20 македонци. А заштитници на Европа, знаете кои се? Пак 20 македонци, што ги прогласи Војтила, Кирил и Методий. И сега, мојата аналогија, асоциација е, а сега кој е заштитник на македонското небо? Грците. Македонското небо горат авиони, нити знаеме што ни фрлат од нив. Значи, ако кој Ристо рече дека се договориле арсеналот ракетен атомски да го преземе Русија од нуклеарниот материјал и ќе го преземе и ќе го врати, и Русија и Кина ќе изградат атомска бомба на Иран. Тоа е моја предпоставка и затоа политиката што ја води Израел кон арапскиот свет е катастрофа. Погрешна, историски погрешна. Од историјата ние знаеме тоа, уште пророкот Даниел во Стариот Завет го кажува преку еден сон, визија, кај Набукадоносор, дека сите светски империи паѓаат. И паднале. Тој доаѓа до крајната империја, вика, која има стапала, бидејќи почнува од главата, тоа е Персија златната, па градите се сребрени, тоа е Македонската империја, и така доаѓа до стапалата кои се од железо и од глина. Ем се цврсти, ем се распаѓа. Тоа е, според моје толкување, а и според... Тоа е Римската империја, а менталитетот суров на Римската империја го наследи западната цивилизација, на кршење на народи и надвие, и Америка. Хирошима и Нагасаки за една минута беа направени пепел. Не за една секунда. И кога беше завршена војната, де факто. И кога беше завршена, така да Путин е една друга приказна која може понатаму. Имате темата Русија и бе сакале и Ристи и јас да зборуваме. Интересно е што го спомнавме ова, а во контекст на изјавата на рускиот амбасадор во Македонија, дадена апропо и изјавата на господинот Путин
дадена на председател Ѓорѓе Иванов, дека кирилицата потекнува од Македонија. И тоа ме израдува во секој случај во најновото интервју на рускиот амбасадор. Тоа е на новиот руски амбасадор. Новиот на Скопје. Зиков. Да. Што ми даде за повод, јас тоа напишав во мојата колумна и ми даде за право храброст да упатам порака до политичките елити во Македонија. Многу уживаат елити да ги наречат, меѓутоа е дека дипломатијата е светиња. Амбасадоре, јас секогаш што реков дека дипломата треба да биде најважната фигура во една држава. Значи, политика не можеш да бидеш едностранна, во една насока. Значи, да имаш комуникација и соработка со сите четири страни од компасот. Се согласувате со мене? Апсолутно. Видите, има една изрека која ќе ја земе со резерва, вели, политиката е мудроста на можното, дипломатијата мудроста на неможното. Мал се петерува, ама има тоа, има некоја вистина. Видите, отворивме многу интересни теми. Еве да почнеме од руско-украинската војна. А Ефтим убаво кажа, двата народа ни се блиски. И да не забораваме, во 2001 година помошта која добивме беше од Украина. Дефинитивно. Јас ќе ви кажам нешто. Јас 2 години поминав во Русија и истражував и не дојдов до никаква информација дали тоа Украина го направи по некаква сугестија на Москва или само иницијативно. Не успеав да утврдам било каква врска, меѓутоа факт е дека тоа што го направија украинците за нас, тоа беа другите украинци, не овие на Зеленски. Да беа овие, ќе беа на страната на НАТО и ќе подржува инвазијата, односно агресијата од Косово. Значи, тоа беше Јануковиќ или тоа беше Јушченко, да. Владимир Јарченко беше председател. Да, велам, тоа беше делот од, да се разбереме, овој целиот дел од кој сега е под контрола на Русија, источната Украина, е руски дел, тамо живеа руси. И што направија тие, да не речам, забегани идиоти, го забрани рускиот јазик. И уште едно, Русија немаше избор отколку да ја преземе така како е била тони ограничена операција, војна специјална операција. Видите, Америка, Џон Кенеди во 1962 година во октомври, кога се открија советски ракети на Куба, значи на границата на Америка, 100 километри има до Флорида, светот го донесоа на раб од светска нуклеарна војна. Затоа што рекоа, не може да има советски ракети на американската граница. Па не може ни НАТО на руската граница, разбирате. Така да Русија уште Бжежински и сите што беа антисоветски идеолози кажа дека Украина е клучна за Русија и нема никогаш Русија да се откаже од тој дел, бидејќи тоа е рамница. И дозволиш ли руски, американски и НАТО ракети на границата со Русија во Украина, тоа е, вика, Москва, 2 минута ќе стигнат Москва и нема никаква одбрана. Значи, Русија немаше друг избор, сим да реагира, меѓутоа, очигледно тоа се продолжи, не ги постигнат целите и така натак, и тоа ќе трае, очигледно. И сега се вратиме на Трамп и новата американска политика. Ова што рече Ефтим, има позитивни елементи, имаше барем. Сега, ова што беше направено во Венецуела и ова во Иран е класичен државен тероризам. Тука нема никакво оправдување. Вела дека Израел го измами. Кој сака да го измами? Нетањаху Тоа направи... државен тероризам, таа дефиниција кажа Ноам Чомски. Ноам Чомски и ја повторува често Џефри Сакс. И тоа е факт. Вика, најголема терористичка сила во светот се Соединените американски држави. Ова е доказ за тоа. Меѓутоа, видите, Трамп направи 2 револуционерни промени во американската дворешна или политика или безбедносна стратегија. Кина и Русија во нината безбедносна стратегија беа непријатели, душмани, што велиме ние, со кои мора се војува. Кисинџер рече, ако не се промени американската политика во однос на Кина, војна со Кина е неизбежна,
а таа не може да биде поинака отколку нуклеарна, тоа значи кај на светот. Трамп ја промени минатата година таа безбедносна стратегија и место душмани, јас ги имам тука да не ги барам тачните квалификации кои беа за Русија и за Кина, ги претвори во партнери со кои треба да се економски такмичиме и да се соработува. Што е тоа револуционерна промена. Што е умно. Револуционерна промена е тоа. Дефинитивно. И тука се изгуби Европа. Европа која беше вазал американски, кога настана таа промена, тие се изгубија, не може едма да се променат, ќе се видеше дека се ништозници, разбираш дека, тие продолжија ќе војуваат со Русија. Што е будалштина, тешка будалштина е тоа. Американската политика сега на Европската Унија е еден хаос о кој ќе се крстиш и ќе се чудиш што сакаат тие луѓе. Да војуваат со Русија? Па Русија им е природен сојузник. Преку 40% од територијата на Русија, на Европа, е Руската Федерација. Дефинитивно. Преку 4 милиони, од 10 и нешто, 180.000 ми се чини милиони километри квадратни, се Руската Федерација. И са ти со неја ќе војуваш. Тука е дел. И не може Европа да биде обединета и безбедна и напредна и така да без Русија. И сега тие сакат да војуваат. Тоа е, не знам, надвор од умот во целина. Така да светот се наоѓа во едно распаќе, во една крстосница, која не знае каде да оди. Европа е тотално изгубена и сега најновото е дека вчера, завчера, позавчера, кога дека Мерц, германскиот премиер, со Зеленски подпишале договори за војна соработка, за војни гаранции. Велам, толку будалштини, што се чудиш. Само тоа, знаете, Германија прв пат после Втората светска војна доби и право, да речеме, и слобода да се наоружува, и се наоружува веќе онака брзо, и тоа е нов квалитет во Европа, кој ќе биде, нели така, само на штета на сите. Што се случи тоа? Да најнаш и Макрон, и Мерци, и британскиот им свртеа грб на Доналд Трамп. А претходно, убаво амбасадора спомна, дека беа набаци рака, се сеќаваме сите. Така да, така. Дури раскажува како дедо му на Мерц имаш убави спомени со, нели, во Америка и така. И Трамп, да ја парафразирам, рече, не јас ве поканив за поддршка, прочем и алијансата, тоа е членот 5, еден за сите, сите за еден. Значи ли тоа дека ова многу ќе ги чини европјаните по крајот на ова безреди во Иран? Добро, ако ми дозволите само нешто и ја да кажам за Русија. Бидејќи сум и русиста, Ристо одлично говореше, мене ми дојдоа сега во умот едно 4 стишие славно за Русија од Тјутчев, нивниот голем романтичарски поет, кој вели: Русија со памет не може да се памети, со аршин не се измерува, посебен карактер таа има, во Русија може само да се верува. Одлично. Да, тој е една голем поет романтичарски, најголемиот заедно со Пушкин и Лермонтов. Пушкин го открива, иначе бил како и Ристо дипломата од врвен формат на царска Русија, бил во Германија, другарувал со Шелинг, бардот на германската идеалистичка филозофија, со Гете исто така, после бил во Италија. Зошто е важен овај рефрен? Прво, дека и нашата влада нити со умот ја мери Русија, и ти размислува за неа, нити верува во неа. Тоа важи и во Западот, затоа го тоа е. Нити со умот може да ја измери, а Русија е природен дел на Западот, на Европа. Таа е европска. Но овие стално ја буткаат кон исток. А што значи? Истокот за Западот е поим за варвари. Варварите доаѓаат од истокот. А варварите од истокот стварно доаѓале кон Европа. Меѓутоа, Русија им била штит, колку толку ги забавувала, барем 2-3 години подоцна да влезат во. И Александар Блок, мојот омилен поет, најдобар според мене, после Пушкин, лиричар, пред да умре, на 1918 година ја пишува песната Скити Скифи,
едно од словенските племиња се вика скити, тоа се Да, русите скити, да. скипи. Познати се. И јас ја имам во неколку есеи анализирано таа и како колумна песна. Вика, пружете додека е време за братска преградка. Преградка. Иначе, вика, белите брача ќе бидат печени и јадени од овие Страшно. варварите. Така, мислам, многу остра Страшно. порака. Пружете додека е време. Преградка не пружа ни Европа, ни скапо ќе ја чини многу. Прво енергетски ја ослабна Европа, тотално. Они мислеа дека ќе ја урнат економски Русија. Не И успеала. видовме дека рубјата зајакна. Дека се отвори патот на нивната нафта кон Кина, кон Индија, кон не знам дека и дека Европа доаѓа. И сега со Америка како е ситуацијата на Русија и Америка. Што рече Ристо дека Трамп повлече свати дека Направи голема промена. дека со овај го Кисинџер го послушал, па виде дека со овие треба да се соработува, Точно. не Многу- да се многу војува. мудро. И тоа е најмудрото што го направи. Ако не можеш да ги победиш, приближи се. Русија, да ви кажам, секогаш имала визија за Европа и копнеела за Европа, дури од времето на Петар Велики. Петар Велики го гради еден од најубавите градови во светот. Петербург, Санкт Петербург или Петроград, како сакате речете, на Балтичките мочуришта. И го гради за она што вика Пушкин прарубил акнови Европи. Отвора прозорец кон Европа. Само за да биде близок со Европа, поморски Точно. патишта да Тука има. дошол и учел во И Европа. бил неколку години низ Европа. Неговиот главен архитект на Петроград Растрели го пратил со своите луѓе по Италија, по Холандија и нема ништо за руски стил во Петроград. Се е ренесансен стил. Ја на една дебата, не знам, по погрешка ме викнаа некој од шарените за Скопје 2014 на Груевски го критикуваа дека е барок. И јас им реков, вие не се разбирате од уметноста. Тоа е не барок. Тоа е чисто неокласицизам. И ќе ви им објасни зашто. Таму има некој парченце свиткано како барок. Еден од нив интелектуалец, хао Божем нивен водечки, во знак на лутина на мојот, а не ми одговорија. Викам, а шо има национално руско во стилот на Петроград Ништо. Се е ренесансно. Така да викам, Груевски направи од Скопје да заличи на град. Точно. На метропола. Овие една чешма не отворија. Точно. И така натаму, мислам, во тој контекст, мислам, Европа е глупава. За Европа копнел Достоевски. Јас имам исто пишувано за него есеи. Он толку копнел за Европа и толку, ама бил страшно и очен. Знаел дека е непријателска од секогаш Русија. Така и сакам во тој контекст да кажам и за нашата политика дека е тотално погрешна затоа што ја игнорира до крај Русија. Јас имам информации, типично, од амбасадорот што си замина Базникин. Тој една недела се поздрави со македонски манифест, не викна да се поздравиме. И јас се договорив со него. Изгледа само со македонски манифест официјално се поздрави. Го одбија, не го прими ни нашиот министер, кој нема ни домашно воспитание, бидејќи не го прими. Срамота. А не политичко. Срамота. И не го прими, доколку знам, и нашата председателка. Една недела пред да си оди, не имавме состанок. И јас, за да ја проверам веста, да не утнам, се јави во Руската амбасада да прашам дали е тоа точно од како се. Да, не е примен ни овде. Замислете, ние се однесуваме кон Русија да сме Русија, тие Македонија, да речем. Срамота. И така, и треба да се има визија. Како Петар Велики што имал визија за Европа и Достоевски, да биде заедно, да ние треба да, оти политиката е визија. Не треба ти да гледаш сега, албанците имаат причина да бидат стратешки партнери, патолошки, овака заљубени во американците, затоа што ја направија голема Албанија. Во една држава им направија држава. Територијалната поделба кај нас исто. Града споменици кој што има Бил Клинтон сред Приштина.
Добро спомнавте да Европа многу скапо ќе ја чини тој спор со Русија, бидејќи веќе не е само со Русија, тој е, Рис знае поубаво и со Кина спор, Апсолутно. и со целиот БРИКС, и веќе Ова што го зборува Ефтим околу Русија, сега го повтори нивниот нов амбасадор Зиков. Јас имав разговор со патриархот тогашен, разбираш, кој јасно ми рече, ви се чудиме зошто вие не ги славите соодветно браќата Кирил и Методи, кои се македонци и носители на писменоста и на религијата словенска, разбираш, и христијанството. И сега во ситуација кога никој од западните земји не признава дека сме ние македонци, што се манифестираше неодамна во Европскиот парламент, кога трите главни политички групи се договори да се избриши македонски народ и македонски јазик. Што е тоа? Став на Бугарија, па да не се лажеме, разбирате. Значи, едини кои признава дека сме ние македонци, дека имаме свој македонски јазик, своја македонска историја, се русите, а не со ние со нив ќе војуваме. Па тоа треба да не си нормален. Извинite, нема поинаков израз. Да немаш мозок. Нема поинаков израз, разбирате. Може да речеме дека и само дозволи уште една работа, бидејќи го доправивме тоа европската, значи она што и НАТО тука на некој начин се доврзува, Америка полека се повлекува од НАТО, тоа значи алијансата ќе биде, нема да се повлече, тоа сум длабоко уверен, верувам во тоа, меѓутоа ќе има друга улога и Европа друг формат и Европа презема водечката улога. И тоа е катастрофална грешка. Што е НАТО? НАТО е против Русија. И сега Европа ќе се вооружува и ќе војува со Русија. Да будалшне, надвор думот, идиотизам, што сакате? Ристо, НАТО ги подржа албанските терористи 2001. Ама нема, стоеше за нив. Разбереме, агресијата од Косово беше во организација на НАТО, тоа да немаме дилеми. И сега, знаете што се случува? Во 2022 година, значи пред 3 години, нека биде 4 години, НАТО, членките на Европската Унија, потрошија за одбрана, како што велат они, 240 милиарди евра. Предминатата година, 2023, потрошија 270 милиарди евра. 24-та година, последната што имаме релевантни податоци, потрошија 381 милиарда евра. Од 22 до 24 60% ги зголемија трошоците за одбрана. Зашто? Да војуваат со Русија. Па велам, тоа е да се тие луѓе не се глупи, али не знам што имат во главата, разбирате. Дали може да речем дека сепак Трамп прави еден тампон, една друга политика наспроти фон дер Лајн, која јас читав, односно даде изјава, дека не реагенсите, туку горивата од фосилните горива, ајде да ги зимаме да ги купуваме од Русија. После ова ситуација или за време на конфликтот во Иран. Значи, таа ситуација која води Европа версус Америка во рамките на сето ова, како ја толкувате, дека сепак Европа го виде чорсокакот и безизлезноста и вели, зашто да не купуваме гориво, односно нафта и реагенси од Русија. Како го толкувате сето тоа? Уште Европа тоа не го разјасни. Имаше Орбан кој не сега замина, беше многу јасен и прецизен. Со Русија треба да се соработува. Нема гранката на која стоеше развојот на Европа беше ефтините енергенти од Русија и нафта и газ. Се секој пресекој гранката, разбирате. И се уште продолжуваат по таа насока. Овие што се течниот газ, LNG, што доаѓа од Америка, е 3 пати поскап. Разбирате. И посебен услов на транспорт и на... Можам да се разберам, затоа постои, сега прават во Александрополос, прават конектор, односно прават пристаниште специјално и така, ќе се прави и нафтовод и до нас,
и ние се залагаме и ние се колнеме да ќе купуваме американски течен газ. Тоа е за поздрав да бидеме во секој случај, нема да бидеме. Да имаш диверсификација е добро, ама ти ако се врзува за нешто што е 3 пати поскапо, што ќе ти ја уништи економијата, не може да го кажеш дека е мудро. Тоа е апсолутно една катастрофална грешка е тоа, долгорочна грешка, разбираш. Така да, велам, во целина Европа без Русија не може. Ни безбедност, не може да биде безбедностна. Не може да биде. Ја мислам и Македонија без Русија. Ама Македонија е дел од Европа. Македонија е дел од Европа, ние сме апсолутен дел од тоа. Вечерашната тема апропо дипломатските односи меѓу Македонија и Русија кои се неминовно треба да има своја динамика и своја тежина. Зашто го велам? Не случајно господинот Зиков, амбасадорот, испрати порака на државата што ја создаде царска Русија, тоа е Бугарија. Во очи на бугарските избори кои се за 48 часа. Ај тука да се префрлиме од таа тема за бугарските избори. Што значи, како ги очекувате резултатите и како ја гледате иднината и новија седми поред? Видите, прво, често кај нас се спомнува дека руската политика према Македонија во минатото не беше сјајна. Македонците не играа некоја, да речем, минимална улога. Знаете што се случуваше? Јас не сум историчар, али ги следам тие работи и има факти кои така се неспорни. Русите во некаде во 18-тиот век почетокот се обидуваа прво да успостават врска во регионот со Грција. Тоа не успеа. Вториот обид беше Србија. И тоа не функционираше. Третиот обид беше Бугарија и тоа профункционира. И знаете кој ќе се врзите вие со една тука, да речеме, држава, нација, било што, тоа веќе влече едно чудо други последици. Затоа беше и со Стефанскиот мир, и голема Бугарија, и сето тоа. И во таа констелација немаше место за Македонија. Објективно, зашто поготово бугарите секогаш беа, према нас беа, нели така, асимилатори, према нас беа, со амбиции дека ние сме бугари. Не, тоа ништо ново. Не, сега што се случува некоја измислица на 21. век, тоа е 150 години најмалце старо. Значи, минимум од Сан Стефанска Бугарија, а и претходно од тоа. Значи, тоа е реалноста која мора да се земе предвид кога се разгледуваат тие пошироки односи. Значи, амбициите кои се во регионот тука и нас не прекасти Грција, нас не бугаризира Бугарија. Тие се алатки во туги раце, тоа се работи за туги интереси. Така да во таа насока ние мораме да ја сватиме и таа руска политика која била, која сега се менува, сите слависти што беа македонисти што се македонисти кои се за нас со широко срце отворени моментално, сите те беа работеа на Бугарија. Разбирате? Значи во РАН, Руската академија на науките, бугарското дали не беше главно за Балканот, доминираше, разбирате? И сите тие студира, и тие сите беа свесни за неправдите и за бугарските за фантазмагори во однос на Македонија. И полека кога се промени односите, и тие ги свртија своите политики, сега се главни поддржувачи на Македонија. Меѓутоа, ние од наша страна, и велам и овие изјави кои даде новиот амбасадор, вели, жалосни се односите меѓу Македонија и Русија. Жало, и тоа е факт. Кога еден Мерц сега вика, треба се разговара со Путин. Кога Франција соработува и разговараше Макрон неколку пати со Путин, разбирате. Ние ги ставаме на црната листа. Фрау Меркел, која беше најблиска со Путин. Они два пати годишно има Меркел и Путин, има средби и тоа онака стратешки насочени. Зошто е таа параноја? Кој е тоа? Дали отсуство на добра дипломатска познавање на дипломатијата или лошо водење на дипломатијата? Во основата е дипломатијата, разбирате. Знаете, дипломатијата е сепак основата на политиките на надворешен план. И ако не ги, и тоа е занает, знаете.
Ти ни го знаеш занаетот или не го знаеш? Ако не знаеш да коваш железо, разбираш, кој си ковач, ќе само ќе се изгориш. Така да дипломатијата и ние место по распад на Југославија да вложуваме максимум во развојот на дипломатијата, бидејќи сите наши проблеми од 1991 година до денеска се дипломатски. Ние дипломатијата ја уничтиме, ние Македонија дека нема... Зошто, амбасадоре? Свесно или од незнаење или што е тоа? И од незнаење, и од влијание, од странство и така натака. Земете ги, односите со Албанија се апсолутно лоши од наша страна. Што се презема? Ништо. Сега, вчера ми добив една информација, не е важно од кој и како, вели, неодамна беше албанскиот председател тука, Бега или како се вика. Вика, знаете, пред секој разговор таков средба се прави подсетник од наша страна, од Министерството за внешни работи, за тој што разговара за премиерот, председател и така натака, и се става теми на разговор. Во тие теми за разговор една била отварањето на задграничен комитет на ВМРО во Албанија. Таа е, мислам, надвор од дувот, разбирате. Веќе ви го цитирам што се случи, баш го понесов тоа вчера, завчера, кога беше диаспората во Албанија. Един ама вели, албанците се конститутивен народ во Македонија. Тоа се повторува. Кога беше нивната министерка за Европа, со нашиот на пресконференција, се државотворена од албанците. Тоа се меша во уставот, во уставниот поредок на државата и никој не реагира. А што не реагираш? Значи се согласуваш. Значи, ако јас ти кажам нешто и ти молчи, значи ти се согласуваш. Друго оправдување. Велам, тоа се повторува цело време и ние велеме односите со Албанија се безпрекорни, без проблеми. Еве, посетата на председателката на Турција, како вие доживувате? Беше веднаш од тука се префрлуваме на фактичката тема, значи неписмена опозиција, опозиција која врска нема ни од политика, ни од дипломатија, ода со еден квалификат, Силјановска и Мицкоски, замина Турција за да му помогнат на Груевски да побара азил, да побегне. И си молам, професоре, јас ценам, не само ја, многу мои драги пријатели, и двајцата соговорници, вика вечерва ќе имаш топ емисија. Дали може една политичка партија која се представува државотворна да оди со тој квалификат? Турција е сепак држава која не признала прва, ако ми дозволите. Демирел беше тој што не признала. Прво може постави дипломатски односи. Први не призна бугарите, али како втора бугарска држава? Како територија. Како втора бугарска држава. Втора бугарска. Како ја толкувате ова посета што навистина тоа е еден самит? Нашата председателка, мислам дека е тоа мудро и добро, дека Турција не е голем пријател, нема проблем за тоа. И дека треба со неа да таа беше една контратежа со Грција, кога не го ништеа името. Точно. Таа не убедуваше да истраеме, знаеше, таа беше посвесна од нас, што не се случува отколку на нас. Така да... Морам тука една запира да ставам, задоволствам и ова влага во историја. Оваа емисија се снима, се качува. Не само кој можам да кажам. Имав таа можност со председателот Ердоган да направи интервју за време на тој роуд шоу што беше и одев на турска радио-телевизија. Јас го прашав дали можете да ни помогнете. Вика, господине, ви благодарам за прашањето што ми упативте. Ние сме отворени да ви помогнеме околу прашањето. Ако сакате. Ако сакате. Ако сака. Значи, тоа е една силна... Така велат и русите, ама еве и амбасадорот, мене посебно ми се допадна, интервјуто него е дециден, подециден и од Базникин. Директен, коректен, Директен, ова и рече православната светлина во Русија доаѓа до ова, а Путин рече и писменост. Вие сте долгогодишен и ќе завршиме тој циклус тука во дипломатијата, знаете што е како. Дали треба подитно, ама подитно сега, тоа требаше вчера уште, да се направи еден нов тим, една нова стратегија, една нова авангарда, значи на луѓе кои треба да направат максимум за Македонија, барање, пријатели,
лобисти и сето она, бидејќи работата не оде до никаде не оде. Не тим, штаб. Штаб. Видите, ситуацијата наша е по многу што недефинирана. Знаете, јас го обработувам тоа прашање пошироко. Македонија во дадениве услови никогаш нема да влезе во Европската Унија, нема да ја примат, и таква е и целта, по многу што, затоа што влеземе ли во Европската Унија, македонското прашање ќе биде решено. И тоа се блокира. Не случајно. Бугарија е, велам, само еден пион. Затоа се оди на бугаризација на македонците, за да не избришат, се затвора македонското прашање и ние отидовме на ѓубришето на историјата. Значи, треба да се формира штаб. Сегашната власт направи драматични, суштински промени на надворешно-политички план во смисла на промена на реториката, која претходно беше срамна, која беше понижувачка, која само знаеше да голтакне и ништо да не оспори. Направени се историски, какви сакате, грешки за кои треба се одговара. Злоупотреба на функцијата, службената функција, се тоа и тоа на еден, и повреда на уставот и така натака, што, велам, кај нас нема уште таква зрелост на правосудниот систем. И, значи, го променија тоа, го спорија промената на уставот на еден релативно паметен начин, ќе го променим уставот, али да важи кој ќе влеземе во Европската Унија, ставија до знање дека не може да се игра со нас. Меѓутоа, тој кредит е потрошен. Сега треба да има акција. Ако немаат акција, а мислам дека не се спремни за акција... Можеме да му кажеме еден поздрав на младиот министер. Ова го кажам, ја го пишувам во моите колумни. Навистина направи една... Ова е еден... Ако ми давате за право, јас би сакал да слушам и од вас. Значи, не може една ластовичка да ја донесе пролета. Тој млад се труди, прави, еве со Марко Рубио, кој навистина го обвинуваат од друга страна. Меѓутоа, има интерес кон Македонија. И американскиот интерес е поинаков. Само да докажам, усмислено зборот. Еве, во дадена ситуација веднаш го поздрави. Јас не го прифаќам Маѓар со неговото однесување кон семејството, тоа се медиум, тоа не се фейк ньюс, значи неговото обраќање кон претседателот на државата, значи не политички, го видовме сите како се однесува. Меѓутоа, министер за надворешни работи упати поздрав до министерката за надворешни политика. Идна, веројатно, да. Идна, веројатно, значи сепак е тоа еден дипломатски исчекор. Професионализам, но дали може само на него? Јас на тоа зборам. Председател на владата треба да направи со председателката еден тим што спомнавте час поскоро. Видите, значи, ова што се превзема во меѓувреме е позитивно, исклучително позитивно и направи една радикална промена. Меѓутоа, тој кредит е потрошен. Мислам дека сегашната власт наша не е спремна да оди понатака. Ние го имаме Радев, кој многу веројатно ќе стане премиер. Радев, не, тој ќе стане, не, тој, мислам, ќе победи на изборите. Премиер тешко ќе стане. Оти пак има Тешко ќе стане. Да. Меѓутоа, видите, во Бугарија, кој да дојде на власт? Македонија не може ништо да очекува. Европската Унија и Бугарија своите проблеми со Македонија ги решија. Ние се ги имаме проблеми. Ако не ги решаваме, ќе одиме прудово и ќе заглавиме. Тоа е мојата поента. Видите, ако ние не го откажеме вториот протокол, за која свеќе 2-3 години трубам, со кој ние прифативме, кој е апсолутно илегален. Капитулација. Тоа е капитулација македонска, разбирате. Променивме во него примена на уставот, што никој не може да подпише, може да се покрене само во собранието. Што е криминал, тежок, за кој треба да се беси на плоштад, разбирате. Значи, ние од нив не можеме да очекуваме промени. Тие си ја завршија работата. Ние подпишавме предходната власт, подпиша капитулации, предавства и така натака. Меѓутоа, нашата власт мора да го тоа расчисти. Ако не го расчисти, завчера беше тука белгискиот министер за външни работи. Се гледаше дека еден прекрасен човек наклонен на Македонија, како да зборуваше македонец. Меѓутоа, што рече тој? Уставот треба да го промените. Значи, за нив е тоа абецеда.
Го помениме ли уставот ние? Ние отидовме јабана. Македонија нема да постои веќе. Македонски ќе се избрише. Затоа треба да се трне во офанзива. А офанзива значи само промена на откажување на вториот протокол, со тоа паѓа во вода, паѓа ултиматумот за промена на уставот и преговарачката рамка. Со ова преговарачка рамка, што е 100% бугарска И бетонирано. и забетонирана, ако поинаку нема се промени, само со откажување на вториот протокол. Ако не ги промениме, следната година Македонија ќе биде во таква криза што никој не ќе знае кај му е главата. Опозицијата со право ќе тропа, сакаме во Европската Унија, вие ништо не правите. Ништо не направите. Народот сака да влезе, албанците... А тие го донесо тоа. Ама нема врска, тие ќе се гордеат со тоа. Значи, ако не го промениме. И велам, откажување на меѓународен договор е дипломатска рутина. Америка 3 откажа неодамна, да не ги спомнуваме сега. Ова се работи за записник кој е нелегален. Значи, се откажува со една нота. Шверцерски донесен. Шверцерски донесен кој се откажува со една нота. Ако не го откажеме тоа, следната година албанците ќе прават офанзива за голема Албанија во основата, бидејќи сакат во Европа, а сакат во Европа за да се бугаризираме ние. Разбирате, да биде голема Албанија патот. А опозицијата наша ќе обстојува на своите грешки и предавства и ќе бара кај Европската Унија. Народот ќе сака во Европската Унија, со право, јас сакам Европската Унија, тоа е цивилизацијско достигнување. Меѓутоа, ако не се трне не се формира штаб кој на дневна основа ќе работи, ќе подготвува со странски експерти, да се збереме. Македонија нема дипломатија, тоа го тврдам, иако немам конкретен увид, али према она што слушам, све и што гледам, нема Македонија дипломатија на ниво кој ни е потребно, а и не може да има. Проблемите со кои ние се соочуваме, игнорирање на еден народ, па ги нема во историјата на човечеството. Да. Професор, што ќе додадете на ова што сепак спомна Јас би рекол дека тука не е само во игра Бугарија, туку ще двајца наши соседи кои имаат ставено рака на Македонија, Грција и Албанија, не е спорно тоа. Прво Грција го реши проблемот со нашата идентитетска ликвидација, менување на името, а тоа значи забранет пристап кон меморија. Кон татковци, дедовци, прадедовци, минато... Од све откажано. Од се откажано, иако за нашето име почнува од 10-та глава на Библијата. Книгата Битие на Библијата, па до Апокалипсата, како златна жица Македонија. Меѓутоа, ама и покрај тоа што го променија името, не може да се и во Библијата изменат работа. Да се избрише све. Да се избрише, бидејќи апостол Павле кажува во своите посланија, и јас го цитирам и се занимавам со него многу, дури сум досаден, и Агат Ангел ми рече, претеруваш со апостол Павле. Не претеруваш. Тоа е македонски светец. Што сакам да кажам? Тој јасно етнички ги двои во своите посланија грците од македонците и тоа во карактерна смисла. Тој ги вика нифахајци и им вика угледајте се, во посланието до Коринтијаните, угледајте се на боголюбивите македонци. Со нив сакам да се пофалам и пред... Не оди подалеку ефтин, папата го кажа тоа. И пред Господа вика со нив. И во второто послание до Солуњаните тој вели држи беседа на верниците, а во Солун биле 90% и повеќе македонци. Точно е дека христијаните се според него спасение на светот. Филип ми забележува, не се ама за него се македонските христијани архетип на боголюбиви христијани. И тој им вели, вие сте народ од почетокот избран за спасение. Сте чуле од некои наши владици да го речат тоа, баш кога се бранеше? Никој. Јас се пукна под цитирање. Значи, он вика, кога собира помош за Ерусалим, вика македонците иако беа најсиромашни, најмногу дадоа. За Рим кога оди, тој е правник, мислам и медицина дека има римско државјанство, голем дипломат, според мене не надминат беседничар,
со македонците оди. 2 пати него сакаат да го убијат во синагогите во Атина. Нема доверба во грците. И се враќа кај македонците. И тој за грците вели имаат тврдокорно срце, тешко се христијанизираат. И знаете, до 6 век после Христа тие го задржуваат тие нивни орфички мистерии и така натаму, паганизмот. И знаете кој ги укинува нив? Пак македонец. Јустинијан од Византија. Да ги, така. Така да, Грција го реши проблемот, но уште не е решен, бидејќи уште ги потиснува македонците кај нив. Може има. Со бугарите заеме, со албанциве Еди Рама што даде една изјава дека за јазикот е тоа истиот и дека тие се државотворен народ како бугарите. И сега еве го македонскиот парадокс Ристо и Томича. Значи, терористите од бојното поле директно ни ги доведоа американците и НАТО во власт. Тоа не е случајно. И територијалната поделба во држава, автентична држава направија и сега и тука. Значи, не тие што дојдоа терористи на Али Ахмети во власта, а фактички го обновија бализмот. Улиците ги изменија стотина, тие прават исто геноцид идентитетски, само ние сме слепи за тоа. Тие во Ростуше го сменија името на најголемиот на училиштето македонски, според мене, реформатор и просветител од 19 век, Ѓорѓе Пулески, кој не врати конкурените со неговото славено и место него го избриша, ставија некој локален албански бизнисмен, а по Чаир видите сите улици на народни херои со балисти, со косовски ги замена. Значи, доаѓаме во парадокс, ние да ги избришаме слобода или смрт, да ги избришаме и јасномците, антифашизмот и да бидеме државотворен народ со балисти и со бугарски фашисти. Тоа е најтрагичниот парадокс. А бугарите со нив нема разбирање. Тие мислам дека како колектив тие имаат некоја повреда во умот, колективниот ум. Не сакам да кажам, со тоа се не грее, бидејќи со колективниот ум и колективната душа се занимавале и Фройд и Јунг и друг, така да речем. Да речеме, во 90-тите години они имаат една анкета кој е најславен бугарин во сите време. Знаете кој е одговорот? Кана Спарух. Не ни Гоце Делчев, ни Александар Македонски. Никој што го спомнувале Гоце Делчев. Не, ни ова. И па нашиот прв председател Киро Глигоров направи една трагична грешка. Грчките медиуми рече, ние немаме никаква врска со античка Македонија. Па тој може во своја... Види трагедија за еден председател, нема визија. Тој може да рече во своје име, јас мислам така. А во името на Ристо, на народот и се покаже тоа трагично. Така да, со бугарите ние не можеме, бидејќи Ристо вика да се укине вториот протокол. Јас мислам дека треба не само вториот, целиот бугарски договор да се укине. Тоа е втората етапа. И тоа требаше веднаш да го направи ова влада, а мене воопшто, и имам пишувано за тоа, не ми се допаѓа формулата на нашиот премиер одложено дејство. Јас не ја преведувам со одложена смрт. Не одложено. Треба да се дејствува во такви ситуации. Ристо, во такви ситуации in medias res, политичар треба да биде и чесен, и храбар, и да има визија. Тоа се трите услови кои, а не ние сега... Дали имаме сила? Ние не само Русија што ја игнорираме. Како Русија ја игнорираме и Кина. Не само опозицијата, него и власт. Зошто да не направи Мицкоски една посета на Пекинг? Ајде, на Москва.
Знаете како би било тоа? Нека Нема да почнат- ни се налути Трамп. Нема комуникација никаква. Нема да ни се налути. Трамп има наредниот месец кога ја закажа чака. со председателот на Кина. Нашата јуни, дефект, мислам. нашиот Во јуни, дефект да. политички на политичарите од 90-та година до денес, ја пишувам за тоа што немаме ни храбар, ни визионер политичар, ни еден. Првата ликвидација на името која почна со Киро Глигоров, БРМ беше првото ништење на името. Тоа беше според мене, Ристо, извини, ти може поинако мислиш, но тоа според мене беше и пишувам ја во следната колумна че имам. Тоа беше според мене намерно направен тест од Западот, да види колку сме отпорни ние македонци. Беше од 2000? И после, веднаш после тоа, по една година дојде Европската, јас ја викам, фашистичка Лисабонска декларација, дека не смее во Европа да има држава со назив Македонија. Тоа е директна ликвидација. Значи, Преспанскиот договор не се случи 2018, туку се случи, според мене, 1991. Така ли беше? Тоа е. Во секој случај, добро, најдоа почва и апологети кои почва ќе најдат денеска пишуваат декларации или што беше писмо, Филипче испратил поплак или што беше жалба некоја до повтор или трет пат да се жали. Така ли што Ти писмо? се сеќаваш колку Писмо, дека јас брате. во твојата емисија го покани Филипче на дебата да му објаснам зашто неговата партија е фашистичка. Еви сега, тој не брива, нити го коментира тоа. Зошто? Затоа што имам аргументи да докажам дека геноцидот по дефиниција е убиство и ментално, прво менталното е пострашно убиство, така велат сите антрополози. Дека е најстрашна смрт за еден народ од сите видови на смрт, идентитетската. Тоа, Зомбирање. крајот на све. Значи, тука е целиот проблем. Така да, они немаат право, они уште се толку безобразни, ови за кои зборовиш Филипче и компанија, толку идиотизирани, да ми простат на тој поим. Смешни се во целина. Смешни, што дури викаат, не дупат во здрав мозок, се извинувам на изразот, дека го и зацврстили и спасили идентитетот. А треба да се судат за веле предаство. Точно. И Заев, и Димитров, Сите. прво и да се. Знаете кој само ги осуди нив? Македонски манифест. И знаете што ми се случи мене на промоцијата за Светозаревич? Ристо беше пред мене. Не сум му кажал, еве сега користам прилика да кажа. Еден обичен човек од народот, од Лазарополе, ја поздрави жена ми. Веќе рече Фимка како е, веројатно се знаат со неговите родители, и папка со македонски манифест носеше и со пресудите во неа за Европа, за Грција, геноцидот, за рускоски кацарска, кој никој не ги закача, а направија злоство. Катастрофски. И вика, овие документи отидоа во Њујорк. Ние една група и пративме во Обединетите нации. Браво. Луѓе од народот. Тоа беше за мене шокантно. Браво. А тоа требаше да го прати нашата влада, нели? Дипломатот и ти што го фалиш малиот. За мене мислам дека со она што го направи со Базникин, не политичко воспитание и култура, нема домашно воспитание. Јас отворено говорам, јас не сум ни за едно, јас сум не се викам интелектуалец, меѓутоа сакам да бидам лице и личност. Не, тој страв, зашто ние да немаме комуникација со државите кои представуваат сила, авторитет во светот. Вели, ако не можеш да ги победиш, доближи им се, придружи им се. Во ситуација ние дали сме ние кадрни сами да направиме ова голема, тоа исчекор, ова преобразба. Можеме, ако имаме храбри визионери политичари. Меѓутоа, сепак не можеш ти економски да просперираш, професоре. Во државата ја оплячка, идеме се во четвртиот блок, имаме нов јавен обвинител, мене устата пена ми се пати. А господинот амбасадор, колку пати и вие учествувате со мене заедно, по допрен глас, ја не знам колку полифонија се случи за овој што замина обвинителот и едно и друго што бараше награда
Па 9 години, убаво е после пензија да дочекам. Како се више, Љубомир Јовевски, така? Да. Значи, допрен глас. Председател на држава Ѓорѓе Иванов вика продадено име, предавство. Дали тие, таа институција кои се платени со македонски народни пари, треба да работи на случајот? И конечно, дали моето зборење, да, се заработи за мојот роден син, убици и натаму на слобода, и застануваат да речем, зад грбот на едиси кој да е. Дали треба вака да биде? Дали е Томич, или Петковски, или Рајковски, значи не правам некоја тенденција или некоја посебна порака прачам со ова. Но го кажам вистината. Еве денеска причав за онкологијата. На вистина, да, онколошки пациент сум. Никому не посакувам, почитувам и да одите таму. Тоа е хорор. Меѓутоа, таа екипа која работи, која дава се од себе, да ги спаси македонците, кои од ден на ден, драги мои македонци, и по род и по државјанство, бројката се мултиплицира, 1+1 бесконачно. Дали размислувате дека кај одите со тоа жртвувањето на вашето здраве, жртвувањето на вашето семејство? Ова, ја бев еден ден, да речем, и така ми гласи колумната, читете на портал Охрид 24МК, пишам дека тука има храбри луѓе кои помагаат на тие безпомошни и мојата маленкост. Тоа ни е последната станица од овој свет, привремен живот. И сега да тие криминалци што и го тепа, ги убиват луѓето, си седат. Ништо не им фали. Обвинителите си седат и нема проблем. Тоа ми тежи и ми лежи на душата и срцето, почитувани мои соговорници. Но еве, дајте се префрлиме на медиумите. Дали треба политичар, импотентен, да напаѓа медиум, да дисквалификува медиум, да дисквалификува новинари, имајќи факт дека медиумите се навистина седма сила, како му доаѓа, поред. Без медиумите светот е слеп. Се согласувате со мен? Коментирате го, еве, например, човекот кој се вика Венко Филипче, кој ги поставил цело председателство, тоа е мрежа на Сорос, од подпредседателката, председателка беше на ова овдека што е централата, и еве го Маđар, што е дојде Унгарија, исто тој е Сорос и тежок. Значи, кон што водев, убава тема, имаме уште 30 минути, 25-6 минути, да фокусираме и да дадеме за СДСМ и неговото однесување. Ве молам. Видите, партијата, како тргнала, никаде нема да стигне. Јас сум кажал неколку пати, за злосторствата што ги има направено према оваа држава и овој народ, а тоа се прво договорот со Бугарија за непријателство, не е тоа договор за пријателство, Тиранската платформа, која е пострашна и од двата договора, и од нивици и со Бугарија, вториот протокол, разбирате, тие де факто го разнебитија македонството, или македонизмот, како сакате. Го разнебитија. И велам, таа партија треба со закон да се забрани. Меѓутоа, да не одиме во една таква насока, тие вака како што продолжуваат, самите ќе се уништат и на следните избори, како овие социјалдемократите во, како се вика, Пасок е друга приказа него, сега во Унгарија, кои имаат добиено 1,8 од гласовите, веројатно ни еден пратеник, тие така ќе завршат. Ако вака продолжат. А тоа е штета, знаете. Ако, јас го спомнувам, го повторувам тој случај, после распадот на Југославија, имав јас, бидејќи работев 20 години во Белград, имав пријатели од Словенија, од сите републики, бидејќи бевме во Министерството во Белград, од сите страни, кои ми кажа, кога почна распадот на Југославија, 3-4 главни политички лидери таму, Кучан беше главен, очигледно, седнали и се договориле. Ова и ова се клучни, фундаментални интереси на Словенија. Никој да не ги допре. На све друго, низ пушка ќе се гледаме, ќе пукаме. Овие 4 фундаментални интереси никој не може да ги допре. Така се прави? Така се прави. А ние и денеска, прво
ова опозиција која ти ја спомнуваш, која со сите сили продолжува да ја оправдува својата будалштина, своето предавство околу промената на Уставот, криминал, тежок политички криминал. Вели треба да се промени Уставот. Па прво нека се прашаат. Ако Бугарија, а тоа креатор на тоа беше Радев, тие во септември 2020 година излегоа со декларација во собранието од Министерството, веднаш претворена во објаснувачки меморандум, кој го пратија во цел свет, во кој рекоа: нема македонци, нема македонски јазик, нема македонска историја, тоа е измислица на Тито и така натака и така натака. И како се вика, овој Радев рече, вика, тоа не помина. И не може во 21 век да помине дека ти игнорираш дека некој народ постои. Не може да помине. И рече, сега, за да ги уништиме македонците, тоа не го рече, ќе одиме преку човекови права. И ќе бараме влез на измислените бугари во Македонија во Уставот, како државотворен народ. Нека се праша зошто го прави тоа Софија. Само нека се праша и нека се објасни. Тој ултиматум, кој за жал го прифати Европската Унија. Значи, тоа покажува дека тие намери, сценарија не се бугарско, грчко, албански, него се многу по-широки, поважен избор. Значи, нека се прашаат зошто. Бугарија официјално тврди преку 200.000 пасоши се издадени на македонци кои економски аспекти. Ама економски аспекти тие потпишаа дека се бугари. И тоа да бидеме јасни ние. Тоа не е спорно. Тие не издаваа пасош никому ако не напише дека е бугари. А луѓето не само бугари, него дека и родители, сите и корења, разбирате. Значи, тие од економски интереси за да преживеат го потпишаат, ама тоа остои како документ. И речуне, ако јас како глава на семејството потпишам дека сум бугарин и сум земал бугарски пасош, моето семејство има 4 члена. Нека биде 3. Пута 200.000, тоа 600.000. Тоа поише од бугари од македонци во Македонија. Значи, целта е бугаризација. И тоа е толку јасно. Знаете колку се пријавиле сега во недела за колку бугари се пријавиле? 270. Во Македонија се појавиле 270 бугари кои ќе гласат на изборите, а они ќе играат со цифра од 600.000. Значи, ако се прашат и тоа го разјаснат, ќе рече дека тоа е глупост. А второ, тоа е влезено во преговарачката рамка. Не може во преговарачката рамка да влегува промена на нашиот устав. Кој е Брисел да мене ми каже дека треба да го менувам уставот и да ставам бугари? И кога допревме тоа прашање, има уште една работа. Никаде, која никој не ја знае, никаде во документите, ни во преговарачката рамка, ни во вториот протокол, не стои дека бугарите треба да влезат во уставот како државотворен народ. И да се вратиме на нашиот устав, по Охридскиот рамковен договор, сите малцинства во државата се делови од други народи. Бугарите, србите, бошњаците, видите, синоним што е дел од друг народ, малцинство. Што се малцинствата? Малцинствата се делови од други народи. И сега ако ние сме малце бистри, кога Еди Рама, кога и овдешните албанци цело време труба дека се тие државотворени, И јазикот е... видите, како се тие дел од друг народ, тоа значи е соседен народ. Соседниот народ, значи тие се малцинство како синоним. Дел од соседниот народ. Соседниот народ, значи во конкретниот случај албанците и бугарите во исто така, имаат своето државотворство го исполниле во својата матична држава, која тие се матична држава на македонците, на албанците во Македонија, на бугарите. Тие се матична држава. Ако ти го имаш искористено правото на државотворност во матична држава, па не можеш и во друга. Така да, во суштина, албанците во 2001 година, кога беше направен Охридскиот рамковен договор, американците им дадоа звучно име дел од друг народ. Тие се залетеа.
како дел од друг народ, ти не може да бидеш драготворен во Македонија. Ви благодарам многу. Паско Милјо, 2000 година беше министер за внатрешни работи. Јас привилегија имав од македонска телевизија да правам интервју. И јас веднаш го фатим на врата, зашто не му дозволувате на македонците да гласат, да немате графа македонци. Not comment. Не сакам да ви коментирам. Значи, нема графа во Албанија, во цензусот, односно за пописот, пардон, да се произнесат дека се македонци. Во книгава која ви ја донесо вечерва, која е нова, имам дел во кој разговор судирот со Паскал Милјо. Да, реже, дајте. Јас во Албанија правев за македонците све самоиницијативно. Благодарам. Меѓутоа, побарав согласност да го отворам прашањето за повторно отварање на школите на македонски јазик на Голо Брдо, кои беа после Втората светска војна. Министерот за образование Етхем Рука, се избегаваше, вика, тоа е прашање кое е морално и така натака, добро. И вториот разговор со Паскал Милјо, министер за дворешни работи. И јас знаев што сакам да разговарам и не ме прибраше. И јас му напишав писмо. Му викам, слушајте, барам разговор, вие не ме примате, да знаете, јас ќе направам дипломатски скандал. Ме прими утредента, последна дена. Разговор беше многу непријатен и вели, тоа прашање за македонците на Голо Брдо за нас е затворено. Јас му викам, господине Милјо, нема затворени прашања. Има решени и нерешени. Тоа прашање не е решено и мораме да работиме тоа да го решиме. Туримистерот, мизмут код канцеларија. Ви верувам, имам представа како. И пак му напишав писмо во кој му реков, нема нерешени прашања, треба. Меѓутоа што се случи? После тоа, македонската страна, јас после тоа набрзо се заминав од Албанија, никогаш тоа прашање не го отвори. И така, за нив беше стварно затворено прашање. Да, еве, тука вината за сите наши грешки, за сите наши голготи, 90% е наш. Дефинитивно. Нашите македонци во светот, 26 години, јас се борам за македонците во светот, во гласот на народот. И кој пат зборам, дајте бе луѓе, дајте бе премиеру, дајте председателке, дајте вистински луѓе. Јас глупо е на моите 67 години да се наметнам. Ако рацијото работи и свеста, да речем, чисто онака да речат, да, човекот, луѓе има креација, има инвентивност, има визија, треба да се тоа направи. Не за тоа, ја го правам од љубов. Чест беше што ве поканив вечерва, наредната емисија и другите емисии, ќе имаме диаспората. Почитувани, ние збориме, живееме како медиум за вас. Вистинска телевизија е единствена телевизија кој се бори за македонските вредности и кодови. Но, имаме околу 8 минути. Јас би ве замолил само да му дадеме уште еден одговор дека Обединетите нации ќе се произнесат за случувањата во Бугарија. Дали е тоа постфесту или ајде да речеме дека македонците во Бугарија се десеткувани, малтретирани, дека Гинеја оствари не уживаат во своите човекови права. Тоа е најтазе, најфрешко, да речам. И се насмеав, тоа ми е наредна колумна за понеделник. Како го толкувате се тоа? Што да се каже за Обединетите нации? Ристо е поупатен, јас мислам. Дали гротесно? Гротесно. Дека Обединетите нации се многу нефункционална организација. Го изгубија приматот. За жал. Ова е авторитетот, така да мислам дека они воопшто нема да реагираат за нашиот бугарско-македонски однос, нити реагираат за нашиот геноцид идентитетски, но жално е што ние не реагиравме. Зошто не го пријавивме во Обединетите нации геноцидот идентитетски, дека е тоа фашистички потеки, дека е тоа нанесување на една ментална потреба, повреда и болка на еден колектив кој стои во законот на Обединетите нации за геноцид на еден народ. Да, во повелбата нанесување на колективна болка, ментална, што ни е нанесена на нас. И јас имам изворни информации од амбасадорот Базникин, дека русите имале спремено и
некој тим и дека бара од нашиот председател Хорхе Ѓорѓи Иванов да го достави тоа до Обединетите нации, па да они скокнат тоа и да ја раскринкаат таа меѓународна овака криминал со Македонија. Веројатно ќе застанеше сигурно и Кина за нив и така, меѓутоа тоа не се случи. И јас говорев, го коментирав тоа, па овој дознал во Австралија беше председателот наш, Иванов, и не знаел за тоа. Во емисијата на ФТВ пишував и во Нова Македонија за тој случај и бил затекнат он, нешто ги фарбал изгледа овие сонародниците, ми се јави од Австралија пријатели и го прашале, а ова што вели Клетников за ова и за ова? А пуштете го, тој е еден кафеански поет. Тоа е епилогот. Значи, што рече Ристо, ние сме криви за сите работи. Никој не знае во Европа. Јас да сум министер за надворешни работи, кога одам во Брисел, ќе им објаснам прво дека е тоа идентитетски геноцид, што ни го направија тие. Или овај министерот за надворешни беше во Атина и овај се спрдарел со него, нивниот министер. Увелел, па вие не ги исполнувате овие договорот со Преспански, па ја отворено, како ако сум таму, ќе му кажам дека е геноцид. Ти си македонски Шекспир, не кафански поет, разбира. Така да кој сака да го не може да го македонска трагедија, амбасадоре. Видите, ова што се случува во Обединетите нации, тоа е иницијатива на Стојко Стојков, изворедна иницијатива. Таму веќе имаше одедена расправа и нека има некои позитивни импулси. Така да, иако се сложувам, Обединетите нации го изгубија својот рейтинг, може би 90%, сега се веќе едно, да не речам, пејачко друштво, али таквите елементи кои се човекови права и едно друго имаат некоја се уште суштина, тие имаат свој центар и во Женева, и наше да реагираме во тоа да дадеме ветар, да им дадеме во грбот. Ние што имаме моментално? Ние имаме Вајц, кој еден австријанец, по нашето прашање со Бугарија го покрена на ниво на Европската Унија, од Европскиот парламент, направи еден амандман, направи нон-пейпер. Нашиот уставен суд требаше утредента да ја земе на Лиле Поповска иницијативата и да даде став дека вториот протокол е нелегален, е антидржавен, дека е предавство на македонските интереси и да помогнеме него. Значи да си помогнеме себе си. Се уште не е произнесен. Македонија нема никаква реакција на предлогот и на борбата на Вајд за македонските интереси. Тоа е неоправдано, тоа е спротивно на основните должности на нашата дипломатија, спротивно надвор. Диагнозата ја кажа професорот. Значи таа трагедија македонска, клеветничка, како да се изразам со тоа што и мојата маленкост се жртва на такви злосторнички активности на поединци кои со стигма, со лошоти, најлошо да се квалификува човек за да успее нешто да профитира. Тоа е една ситна душа од луѓе кои денеска ја уништија Македонија. Че се согласите со мене. Со оглед дека јас сум можеби единствениот што глупо зборам, не сакам да се фалам, али завршувам со пораки на моите соговорници. Кој од вас прво ќе почне да се обрати на јавноста апропо денешната тема, како завршен збор? Професоре или амбасадор? Ајде малце уметноста и... Ајде остане уметноста на крај, повелете амбасадоре. Ова е ваша. Ќе одиш ти или ќе одите вие? Јас сакам амбасадор. Не киди уметноста на крај. Повелете, ова е ваша. Бидејќи сега домашно сум воспитан. Мислам дека државата е на ниво кај што е потребна радикална реакција за излез од ќорсокакот во кој сме доведени во голема мерка и со наша вина, а тоа клучен проблем е нашето влегување, нашето членство во Унијата. Додека Македонија не стане членка на Европската Унија, македонското прашање ќе биде се уште отворено и се уште ќе не газат и се уште ќе не плукаат, а ние ќе бидеме по многу што во невозможна ситуација се браниме. Ќе имаме нови голготи.
Затоа мораме да тргнеме во офанзива, а излезот од Соколот е само откажување на вториот протокол и почнува една нова етапа, една нова траекторија на наш влез во Европската Унија, на поставување на односи кои се на равноправна основа, а тоа значи претходно да ги расчистиме односите со Бугарија. Додека не ги расчистиме односите со Бугарија на една равноправна основа, македонци тамо, бугари овде, Македонија нема да оди напред на меѓународен план. И Бугарија секогаш ќе има предвремени парламентарни избори, никогаш нема да има успешни избори. Тоа не интересира нас. Видите, бугарската влада, каква да е техничка, таа мора да се соочува со проблемите. Така да ние што има тамо, што нема тамо стална влада не е наш проблем. Ние треба да се бориме за нашите интереси, а нив ќе ги ставиме пред свршен чин, да мора да заземат став. Да мора да заземат став и да мора да одговорат на предизвиците. Професор, ова е ваша камера, следната. Да, јас се согласувам со Ристо дека ни треба радикализам. И тоа не само политички, пред се политички, бидејќи политиката ја води државата, но за радикализам треба храброст и честност. За мене честност и храброста се неодвоеви. Ако си честен, а не си храбар, не си ни честен. И ако си храбар, а не си честен, не си ни едното, ни другото. И што ни друго треба? Друго ни треба и политички, секако да знаеме дека не постои само една страна на светот, западната, во која ние сме ја забиле главата. Ако на мала држава и треба посебно да биде храбра и да има самопочит, а не кукавичка и да цмиздри пред големите сили. Светозар Марковиќ, Србин, има една книга "Србија на исток". Јас под магнетизам на тој негов наслов напишав една колумна "Македонија на исток". Значи да се свртиме ние и на исток. Апсолутно. Да се свртиме кон Москва и кон Пекинг. Намчени не е политиката за од денес за утре. Ние треба да визионерски да гледаме дали нам Русија по 50 години ќе ни треба и Пекинг. Не само денес да ги игнорираме, затоа што и посебно да не бараме гаранции од оној што не ништи. Јас сум против тоа политиката на Мицкоски да бараме од Европа гаранции за дека нема. Не можеме да бараш ти гаранции од овој кој нема никаква морална вредност за да дава гаранции. И кој фактички ти приредил една идентитетска смрт и сега ја довршува неа. И така, значи, мојата порака до овој народ е да стисне душа, да биде храбар, да не се плаши и да биде отворен кон политиката и политичарите, да им кажува што мисли отворено, да не бара само леп до кој е доведен да бара леп. Видите, ние покрај идентитетски геноцид доживуваме и екоцид во Скопје и во Македонија не може да се дише. А ние знаеме дека се увезува џубре дури од Приштина, од Европа, од ова, и дека таа мафија што прави екоцид врз народот е поврзана со врвот од политиката, со власт. И ние немаме закон кој забранува увоз на џубри и така натаму. Значи, затоа барам храброст и честност и од народот и од политиката, и тоа е радикализам во убавата смисла на тој поим. Не сме како бакуњи радикализмот да го остваруваме со бомби, бидејќи и ги немаме. Нас може да не прегрази Бугарија ако и текне за 24 сати. Ние немаме ни одбрана, ние имаме хомоген морал во војска. Нашата војска и одбрана е по етничка линија. Ние знаеме што ни се случуваше во 2001. Кој беше логистика на терористите. И така натаму, и пак ќе биде иста ситуација. Пред да ги поздравам моите почитувани соговорници, во време на гласни обвинувања и тивки вистина останува прашањето: дали ќе имаме храброст да се соочиме со реалноста? Македонија ќе има храброст, Македонија не сме да биде заложник ниту на политички пресметки, ниту на туѓи интереси. Вистината не се создава со зборови, туку со одговорност.
Ова беше гласот на народот, бидејќи еве слушнавме гласот на народот преточен во оваа интелектуална потенција, што вечерва ја поканив да им биде соговорник, а исто и вам, почитувани каде не гледате нас из целиот свет. Им благодарам на МТЕЛ, на Телеком Србија, кои најчесто не пренесувате низ целиот свет, каде што се дише, размислува и се сака Македонија. Ова беше темата Македонија меѓу притисоци, вистина, медиуми, политика, европски илузии. Не му дадовме значење на човекот кој малку има достоинство да се дискутира за него. Нека остане таму кај што е. Тоа беа моите и вашите соговорници Ефтим Клетников, писател, и Ристо Никовски, амбасадор. И благодарам многу што бевте мој соговорник. Беше задоволство. И чест и задоволство. И благодарам многу, професоре. Питаме живи здрави. Се гледаме наредната недела исто со вака прекрасни соговорници. За многу ни пријатно. Четвртина век, 25 години, една емисија, еден човек, еден народен глас. Подсетник дека демократијата не е елитизам, туку учество. Гласот на народот со Слободан Томич, клучот на демократијата. Ви благодариме што бевте дел од гласот на народот со Слободан Томич. Ве очекуваме утре, во исто време, на Вистинска телевизија.